4. Сакајте ги децата и помагајте им. Тие што се деца денес, ќе станат цивилизација на утрешнината. Да донесете дете на свет денес, помалку наликува како да сте го фрлиле в кафес со тигар. Децата не можат да се справат со својата околина и тие немаат вистински вештини. Потребна им е љубов и помош за да успеат во животот. Ова е деликатен проблем за дискусија. Постојат речиси толку теории како да се воспитува или да не се воспитува детето, колку што има и родители. Сепак, ако ги воспитаме погрешно, резултатот може да биде многу тага и можеме да си ги усложниме годините што доаѓаат. Некои луѓе се обидуваат да ги воспитаат децата на начин на кој тие самите биле воспитани. Други прават обиди да го сторат токму спротивното, а многумина се држат до идејата дека децата треба да се остават да пораснат самостојно. Ниту еден од овие начини не гарантира успех. Последниот од овие методи е заснован на материалистичката идеја дека развојот на детето тече напоредно со еволуцијската историја на човештвото. Дека на некој магичен начин и необјасниво, нервите на детето ќе созреат за време на неговиот раст и резултатот ќе биде морална возрастна личност со добро однесување. Оваа теорија може лесно да се побие. Едноставно, ако подсетиме на големиот број криминалци чии нерви некако не успеале да созреат, и тоа е мрзелив начин на воспитување деца, но тој ужива одредена популярност. Така не се води сметка за еднината на цивилизацијата или за годините кога ќе бидете постари. Детето помалку наликува на празна плоча. Ако на плочата напишете погрешни работи, таа ќе ви кажува погрешни работи. Но за разлика од плочата, детето може само да почне да пишува. Детето се стреми да го пишува она што е веќе напишано. Проблемот го усложнува фактот дека додека поголемиот број деца се кадарни да бидат многу пристојни, некои од нив се раѓаат умоболни. А во денешно време некои се раѓаат дури како зависници од дрога. Но тоа се малубројни и невообичаени случаи. Не постигнувате ништо добро ако се обидувате да го купувате детето, преплавувајќи го со играчки и собствености, или ако го гушите со внимание и заштита. Резултатот од тоа може да биде прилично застрашувачки. Човек треба да одлучи што би сакал детето да стане. Ова зависи од неколку работи. Пода, што може детето да стане кога ќе се земат предвид неговиот потенцијал и вродените способности? Под Б, што самото дете навистина сака да стане? Под В, што сакате вие детето да стане? Под Г, средствата што ги имате на располагање. Но запомнете, кој да е резултатот од сето тоа? Детето нема добро да обстане, ако на крајот не стане независно и многу морално. Во спротивно, крајниот резултат веројатно ќе биде дете кое е товар на сите, па и на себе си. Колку и да е голема наклонетоста кон детето, запомнете дека детето не може да обстане добро на подолго време, ако не му помогнете да зачекури по патот кон обстанокот. Нема да биде случајност ако детето тргне по погрешен пат. Современото општество е како скроено за неговиот неуспех. Многу ќе помогне ако постигнете разбирање и согласност вашето дете да ги следи правилата што ги содржи оваа книга. Она што функционира е едноставно да се обидете да му бидете пријател на детето. Сосема е сигурно дека на детето му требаат пријатели. Обидете се да дознаете што е навистина неговиот проблем и потоа без да му го негирате решението. Обидете се да му помогнете да го разреши. Наблюдувајте ги децата. Ова се однесува дури на бебињата. Слушајте што ви зборуваат за нивниот живот. Дозволете им да помагаат. Зашто ако не го сторите тоа, ќе ги совлада чувство на обврска кое подоцна треба да го потиснат. Многу ќе му помогне на детето ако вие го разберете и ако се согласите со овој пат до среќата и ако постигнете и детето да го следи.
тоа би можело да има огромно влијание и на неговиот и на вашиот обстанок. На детето на вистина не му оди добро без љубов. Поголемиот број деца имаат изобилство љубов, што може да ја возвратат. Делот патот до среќата е да ги сакате и да им помагате на децата, од најраното детство па се до работ на нивната зрелост.